Здраво, вие слушате Радио Канал 103. Ова е емисијата ТВ 103 со своето 38 издание, кое што е посветено на една актуелна ТВ серија, со оглед на тоа што и покрај тоа имавме една краткотрајна пауза за емитувањето на емисијата. Добро е чувството повторно да се биде пред микрофонот во студиото во Канал 103. И да се зборува за актуелни ТВ серии, заради тоа што ТВ 103 не престанува со своето будно око да наблюдува се што се појавува на светската телевизиска сцена. Така што пократко трајната пауза возможено ми е да присуствувам во радиостаницата на Канал 103, за да можам непречено да го извршам моето задолжение за водење на една, барем од моите емисии, затоа што нели не се коси со трајањето на полицискиот час, со тоа што нели ќе треба да бидам експедитивен за да се приберам под крофот како ќе заврши емисијата. Другата емисија, Данс е макабре, се уште е заложник на полицискиот час и најверојатно ќе продолжам со музичките издания на емисијата во какво такво живеење на некакви си полуизданија, покрај мношто обструкции, нели, кои што ги добива та, шиканирана со забрана за гостување и водење од самото студио. Сега да се вратиме на ова повратничко издание на ТВ 103, во кое ќе ви говорам за една серија која ги разработува проблематиките на расизмот, меѓутоа во рамките на жанровската провениенција, конкретно низ призмата на хорор жанрот, затоа што семејството на афроамериканци кои се доселува во Комптон, Лос Анджелес, кој е доминантно населба на белци во почетокот на 20-тиот век, со идилично подредени домови, со измерени тревници, со секој сантиметар за кој што е под бурен надзор за што точно се случува во самата населба, и почнува да се предизвикува револт кај мештаните со доаѓањето на новоселците, кои на секој можен начин сакаат да ги избркаат, нели, од нивната населба, селениците. Жанровските елементи се засилуваат со тоа што секој од новододојдените се соочува со едно надприродно појавление кое ги искушува и дополнително го нагризува нивниот здрав разум. Стана збор за серијата Дем на Amazon Prime, во која се прави диагноза на општеството преку номенклатурата на едно американско предградие, додека е окорчена нечија аклиматизација при преселбата од југот кон западот на САД, конкретно во населбата Комптон, која што ден денес многу добро знаете како изгледа. Меѓутоа, не е тако случајот со 50-тите години на минатиот век, кога се населува првото семејство на афроамериканци во доминантно белата населба. На почетокот на емисијата ја слушнавме култната композиција Blue Train на маестралниот Джон Колтрейн од истоимениот албум од 1958 година. Одлучив првиот дел од емисијата да посветам на композиции кои што датираат од 50-тите години, за да се долови аурата која што серијата, барем на периодичен манир, се обидува да ја покрие. Колтрейн, знаете дека е еден од великаните на джез музиката, се извинувам, саксофонист и композитор, од кого ја слушнавме една од најпрепознатливите композиции од албумот, издаден за Blue Note, снимен во Ван Гелдер студиото во Хекеншак во Нью Джерси, снимен во период додека Колтрейн свири со Монк, а на албумот покрај него свират и Ли Морган, Кртис Фулер, Кени Дрю, Пол Чемберс и Фили Джо Джонс. Значи, ова се трувачите, пианистот, басистот и тапан народ. Албумот се надоврзува на таа хардпоп ера. Пред Колтрейн со наредниот албум пред се да ги прекрши правилата на тие установени хармонии, постепено далечувајќи се од ритамот, додека солира албум кој што доста истакнати се блуз мотивите на структурално рамниште, како што можевте да слушнете, но интерпретирани на неконвенционален начин кој што е својствен за него, односно предводник е на слободниот джез кој што со неговите модови кои користи, кои што ќе доаѓа во идните
децении кои ќе ја ни добие својата експанзија, меѓутоа тука ги гледаме и никулците на ова движење. Меѓутоа, во продолжение на емисијата, ја продолжуваме и собствената традиција која што е негова ТВ-103, односно преслушуваме по една композиција од Rage Against the Machine. Ја преслушуваме нивната дискографија во севкупност, ради тоа што се надевав дека откако ќе ја преслушаме, ќе заврши овај кошмар во кој што сите се наоѓаме. Меѓутоа, крајот не го гледам барем на повидок и затоа ќе морам да потенцирам дека ќе слушаме најверојатно уште еднаш сите албуми. Со тоа што денес ќе слушаме Kick Out of Gems од албумот Renegades. Заради тоа што сте безобразни, тешко ви е да носите маски, а немате проблем да си правите лице едни на други, така што додека не ви дојде памет ги слушаме Rage Against the Machine. А доколку сакате да дознаете со кои препреки ќе се соочи семејството што се вселува во Комптон, тогаш вие сте на вистинската фреквенција која понира од сферата помеѓу појавното и имагинарното, кај што се крие еден притаен меѓусвет, нудејќи можности за одгатнување на енигмите на постоењето. Јас сум Златко Јелески, а ви останете вклучени. Започнува програмата на ТВ-103. Вие слушате Радио Канал 103, ова е 38-то издание на емисијата ТВ-103, во која ще ви говорам за ТВ-серијата Дем, која што представува американска антолошка хорор стриминг серија, продуцирана од страна на Little Marvin, која што предходно го има продуцирано филмот The Time Is Now. Серијата е работена за стриминг сервисот на Amazon Prime, а за нив последен пат, ако не се лажам, ви говорев кога ја анализирав серијата The Wilds, а оваа година ја промовира и ТВ серијата Tell Me Your Secrets, ја гледам и анимираната Invincible, потоа The Kind of Unbanov Zoo, El Internado, Les Crumbles, се извинувам, La Templanza, Making Their Mark, копродуцирајќи ја дури и Frank of Ireland. Значи, во мај најавија три серии, The Underground Railroad, потоа SF антологијата Solos и Young Adult серијата Panic. Поделени ми се секојаш мисленијата околу Amazon, заради тоа што се корпорација на која не е баш нешто грижа што ќе објавува, затоа што тоа им е спорадичен прилив нели на средства, иако имаат што речи си 150 милиони предплатници на Amazon Prime, што значи дека на Netflix им диша во врат и имаат тенденции да станат нели најголем стриминг сервис, што нема се случи. Иако почнаат да купуваат што годе од кај годе, исто како и Netflix, но не се препуштаат на задоволување на шпански индиски пазар до таа мерка како што тоа го прави Netflix. Сепак, не смеам да се пожалам заради тоа што жанровската кинематографија и тоа како ја задоволуваат со квалитетниот избор на серии, посебно од рамките на научно-фантастичните антологии за кои што сум ви говорил, па еве и со Дем се обидуваат да направат една нивна American Horror Story, што е подвиг за пофала сепак. Ја објавија на 9 април во целост на Amazon, кој соработува со Sony Pictures Classic, што секако дека е метод кој јас лично го преферирам објавувањето во еден ден, не е во можност веднаш да ја гледам, но кога ослободи време, јас си го диктирав темпото за незиното преполовување и гледање во две седнувања. Имав неуспешен обид да ја гледам ден за ден, па затоа решив да ја го дадам моето внимание на големи временски парчења. Тоа е мојот префериран метод, секако тој не мора да значи дека и на вас ќе ви биде применлив. Сепак, серијата број 10 епизоди со време трајање помеѓу 40 и 50 минути, значи драстично варираат во тој просек, што значи дека потребни се околу 7 часа за да изгледате во целост, а неофицијалниот понаслов на серијата е Covenant. Во серијата стана збор за преселбата на семејство на афроамериканци од Северна Каролина, кои во период од 1953 година, доба на втората голема миграција во САД, се сели во приградската населба Комптон во Лос-Анджелес, кај што живее доминантно бело население, предводено од очајни домаќинки кои немаат потреба од професионален работен ангажман во градот, туку ја заземаат улогата на одгледувачки на деца во предградието со се вкупното слободно време на располагање, да ги провоцираат новодојденците со секаков вид на навреди, се со цел да ги избркаат од населбата,
А семејството Емори, односно доселниците, секако дека нема да се предадат, преце нема да го предадат нивниот дом без борба, иако идиличната населба е налик Вивариум, ако сте го погледнале во последно време, филмот кој што се појави во изминатите неколку, во изминатата година, е преце дом кој секој семејство би го посакало, баш поради таа пластифицирана и идолизирана на дворешна позадина која што може вие да ја забележите, станува пред се епицентар на зли сили кои ги прогонуваат членовите на семејството Емори уште од Каролина, така што тие се нападнати на две рамништа. На расистичко рамниште од негостопримливите нели мештани од самата населба и од страна на психофизички демонски ентитети кои се отелотверување на кое што нели дополнително ги полудуваат. Тука се содржат и тематските одредници на серијата, односно дознаваме дека и совршената доматинка Бети Уендел, глумена од Алисон Пил, избегала од незиниот татко злоупотребувач и контролирана е од страна на сопругот кој ги носи парите, а и ги троши парите од домот. Несретна е поради немањето на деца, но од друга страна и семејството Емори со себе си носи демони од родното место, преживувајќи насилно убиство на нивниот син, колку што можеме нели да заклучиме од тој грозоморен флешбек кој што ни го нуди серијата. Расистичкиот судир е очигледен, така што тој се манифестира на неколку нивоа. На училиште, например, кај што ќерките се споредувани со животни, на работа кај што инженерот е деградиран и злоупотребен, а трудот кој што го вложува пред се е искористен од страна на предпоставените, зашто не е воопшто награден, а мајката мора да се бори и на фронтот со чајните доматинки, но и со демоните од минатото, односно белците кои го имаат убиено најмилото. Така што има слоеви серијата, пред се за тие што се заинтересирани да погледнат подлабоко во незината концепција. И сепак тангира некои теми кои што до ден денес се проблематични во американските населби. Епизодите гласат со одбројувањето на деновите и случувањата кои што се одбивале во населбата, односно прв, трет, четврт, шести, потоа Ковенант прв дел, седмиот ден, утрото и ноќта, поделена на две епизоди, деветтиот ден и вториот Ковенант, односно десеттиот ден. Во 2018 година беше најавено дека ќе се продуцираат две сезони за Амазон од оваа антолошка серија и започна со снимање на 8 јули 2019 во Атланта и Лос Анджелес пред да заврши на стриминг сервисот, ако ви се верува, играше и на филмски фестивал. Односно, прикажана беше на 18 март оваа година како составен дел од одличниот South by Southwest филмски фестивал, кај што ја доби дури и наградата од самата публика. Така што наградени се и филмските предсе визуелни елементи кои што ги поседува од искористување на филмскиот јазик кој што го потребува за снимањето на засемните епизоди. Баш и поради таа причина се најмени и режисерите кои што работат на оваа серија. Напукнувањето на идиличната населба, најдобро на преносна смисла, е означено уште во првата епизода, кај што се појавува Дупкан во тапетите на домот на Бети, односно, подоцна таа ќе направи аналогија и помеѓу доселувањето на црнечкото семејство со ширење на мувла, од која нема да се ослободи толку лесно, затоа што нели знаат дека ќе се доселат повеќе црнечки семејства и нема тие да ја имаат контролата во населбата. Криминал е тоа што каматната стапка на белците не е дури ни повеќе од 5% за домовите, а за црнците е 20%. Залажени дека даќи може да ги отплатат за 30 години, но тоа е едно од многуте неправди за кои што посведочуваме додека ја гледаме серијата. Пред да започнали белците да се оцелуваат од населбата и да го добиеме денешниот Комптон за кој што слушаме уште пред 20 години во композициите на NWA, за кој што ќе имаме можност во текот на емисијата да ги посведочиме. Така што ќе забележите и бункери, има и епизоди со киднапирање и употреба на ментални институции за да се дојде до
приказната, односно до самата клетва која што притаена во оваа населба и коренот од поради кој што се искушени воопшто новите жители на куќата, заради тоа што во серијата има една многу убава фраза која што потенцира дека на демоните олеснети ми е влезот во реалноста преку ренетото срце на носителите. Така што ова е само една кратка најава за сето тоа што следува во текот на емисијата, така што ова беше само запознавање за проблематиките кои што се појавуваат на тематско рамниште во контекст на серијата Дем. А тука ќе направиме една кратка музичка пауза. Именно во продолжение ќе слушнеме три композиции на Сони Ролинс, кои што ни доаѓаат од култниот албум Саксофон Колосос од 1956 година, шестиот негов долгосвирачки албум, издаден за Prestige Records, продуциран од Боб Вајнсток и Руди Ван Гилдер од студиото, како што веќе го напоменав, Хекеншек од Нью Джерси, каде што е снимен и Blue Train на Джон Колтрен, така што албумот со кој што најмногу се памети може би Сони Ролинс, кај што неговиот тенор саксофон е надополнет од пианото на Томи Фленеган, од басот на Даг Воткинс и тапаните на Макс Роуч. Ќе слушаме првата страна од изданието, исполнето со динамични и инвентивни композиции, давајќи простор на неговите импровизации во живо, нели, да се зацврста структурата на творбите со една доза на хуморескност со која што Сони знае да доминира на делото со бравура. Така што од овој албум ќе слушнеме Saint Thomas, You Don't Know What Love Is и Strode Road. А потоа ќе се вклучам во етер за да ви говорам за глумците, актерите, актерките и нивните улоги кои што е носат оваа серија, и за крај останува да ви ги потенцирам одредени спецификации кои што ја поседува серијата Дем. Така што уживајте во продолжение со магичниот саксофон на Сони Ролинс. Вие слушате Радио Канал 103, ова е 38-то издание на емисијата ТВ 103, во кое што ви говорам за ТВ серијата Дем. А во овој сегмент сакам да посветиме внимание на носителите на серијата, односно актерите и актерките кои што глумат во неа. Серијата е предводена од Дебора Айоринде, која што ја знаете од Хериет, Тру Детектив и од Лук Кејдж, таа глуми Ливија Лаки Емори, односно мајката на Руби и Грейси, сопругата на Хенри, ова е од семејство, главата така наречена на семејството Емори, која уште од првиот ден на вселувањето во Комптон е во постојан судир со домаќинките од населбата, кои што па изнаоѓаат начини како да ја тероризираат и чекаат да пукне, буквално, истрчувајќи со пиштол на улица во избезубена форма. А незиниот син е убиен од белци во Северна Каролина и мора да живее, нели, со тие трауми, но прогонета е од сценични представленија, така што драстично е нарушена психофизичката состојба која што таа ја има, стравувајќи дека, нели, ќе ги повреди незините ќерки. Одлично носи оваа улога Дебора, и тоа не само само улогата, туку и целата серија потпаѓа на незиниот грб, со оглед на тоа што е реминесцентна и воопшто на Лупита Нионго од Ас и на незиниот носечки столб кој што таа беше за самата серија. Ешли Томас, кој што го знаеме од Топ Бој, од 24 Legacy, од The Night Of и краткиот филм Skin, кој што кога бе во жири на филмски фестивал имам можност да му дадам награда, кој глуми Хенри Емори, односно сопругот на Лаки, таткото на Руби и Грейси, инженер кој е вработен во фирма во Лос Анджелес, поради тоа што ја купува и пред се куќата во Комптон, кај што се преселува заедно со семејството, но злопотребен на неговиот труд од предпоставениот, кој најпрвин, нели, нема да сака да му даде бонус, но Хенри ќе се запознае со шефот на фирмата и го заобиколи неговиот предпоставен, што ќе продлабочи омразата и пред се отпочне на физичка војна помеѓу нив, затоа што, нели, Хенри е прогонет од еден стептен танчер кој што го искушува да земе оружје во неговата рака. Родителите мораат да ги пред се
да ги запознаеме како приземени, но потоа низ одсутните погледи да допрат до расстройствата кои што ги предизвикуваат, нели овие искушувачки демони. Се јаде дека бил во кино кога била нападната мајката, заедно со тој со бил со неговите деца во кино, така што не можел да ја заштити од нападачите. И тоа многу добро го знаат демоните и ќе го искористат. Алисон Пил, која што е знаете и за која што ви говорев во ТВ серијата Девс, потоа таа глуми во Vice, во American Horror Story, во Goon, во The Newsroom, во Scott Pilgrim vs. The World и многу други филмови. Таа е Елизабет Бети Уендел, односно таа е антагонистката во серијата, условно кажано, односно соседката која што го предводи таборот на домаќинки, кои што се накострешени и сакаат да ги избркаат членовите на семејството Емори од населбата. Сопруга на Кларк, со кој нема деца, домаќинка која седи дома и си наоѓа за анимација да провоцира со помош на незините предрасуди сите новодојдени црнечки соседи, да го демолира нивниот посед, да гневи една толпа со вили и српови за да го протера, за да ги протераат пред се од населбата. Една насилничка која преживеала злоупотреба од мали нозе, како што можеме тоа да го забележиме од страна на незиниот татко, но под незината фацијална површност и зацртана идила се крие трулост и јадеш, налик мувлата на под тапетите. Меѓутоа, таа мувла која што таа ја реферира не се однесува на, можеби, во пренос на смисла не се однесува на доселениците кои што ја разјаруваат незината насоба, можеби тоа е само труласта која што се крие под незиниот оклоп. Сепак, одличен избор е препознатливата Пил за оваа улога. Шахади Райт Джозеф, кој што девојката која што ја знаеме од Ас и од Lion King, ја глуми Руби Ли Емори, односно ќерката на Хенри Лаки, која на училиште се запознала со една соученичка, која е фигмент на незината имагинација, која ја искушува да се распушти и пред се да обели, односно да се препушти на навиките и обичаите кои што ги имаат белците во училиштето, односно да го исцрпи идентитетот кој што поседува врз основа на бојата на кожата. Мелоди Хрт, која што глуми во Трик, е Грейси Емори, односно најмалата ќерка од семејството Емери, која има привидение од Мис Вера, која таа може да ја види во куќата и има една епизода на училиште кај што ја гледа низ прозорецот и занемува додека ја кажува химната, повторувајќи репетитивно Cat in the Bag, така што таа исто така е изложена и отворена на појавленијата во домот и надвор од него. И секако покрај ова семејство се појавува и Райан Квантон, односно кој што знаеме од The Oath, од True Blood и од Knights of Bethesda, тој е Джордж Белл, односно млекар кој што е заљубен во Бети и во дадена ситуација ќе го злоупотреби незиното алкохолизирано несвестување, за да ја пристапи без незина дозвола, иако е најмен нели од незина страна да биде одмаздувач кој што доаѓа од френд зоната. Меѓутоа е извршител всушност на незината екзекуција на еден доста поетичен начин во обидот кога таа ќе се обиде да избега од бункерот во кој што ќе ја зграпчи и налик животните, односно кравите покрај кој што ќе биде стрелана од негова страна, ја извршува екзекуцијата. Него го верувам дека сте запознаени со овој актор што е од True Blood и баш поради таа негова препознатливост не ни може да добие сериозни улоги во филмовите. Покрај Райан во серијата глуми и Дерек Филипс, кој што знаеме од The Rookie, го позајмува гласот на Blood of Zeus и глуми во Longmire. Тоа е сарџент Бо Уетли, односно началник кој се обидува да внесе мир во населбата, се разбира со лични мотиви, бидејќи е подплатен од агенцијата за недвижности да ги заштитува, односно банката да ги заштитува црнците во населбата, за да може да се продадат повеќе куќи, од кои што и тој би имал процент. И секако да не ги заборавиме тука уште Лијам Макинтар, кој што глуми во Спартакус, во The Flash и Family Guy,
Той е Кларк Вендел, односно сопругот на Бети, кој е незаинтересиран за незината борба. Знае да се пофали дека по негово мора да биде заради тоа што тој заработувач на пари во семејството, кој што ги троши без знаење на неговата сопруга, ги вади од сметката за да оди во гей бар. Значи, тука имаме дури и потисната хомосексуалност, која што е пресликана преку овелик, која исто така е еден од тие феномени кој што е затскриен во периодот на 50-тите и идиличното бейби бумерско нуклеарно семејство, која што нели треба да се прикаже дека е всушност семејството Вендел, што воопшто не е така. Пет Хили, кој што глуме во Ран, The Pale Door, Bad Education, Cheap Thrills, Compliance, The Innkeepers, The Post Tales of Halloween, еден препознатлив актер кој што е конкретно во жанровски филмови, го глуми Марти Диксон, созет кому филмот му е на пукнување во осмата епизода и ќе биде дури во дадена ситуација за киднапер на заложници. И да го напоменеме Дирк Роджерс, кој што се облекува како Баварога, односно Мис Вера, и ги плаши под маска членовите на семејството Емари. Ова се главните двигатели на действието, односно членовите на семејството Емери, и наспроти нив семејството Уендел, кои што се нивните опоненти, и баш во колизијата на овие две семејства и на прикриените, нели, тајни кои што се наоѓаат во рамките на домовите, се запознаваме со конфликтот кој што се јавува помеѓу новодоселеното црнечко семејство во доминантно белата населба. Ќе направиме тука една кратка музичка пауза, односно во продолжение ќе слушнеме звуци кои што се повеќе реминесцентни за Комптон кој што го знаеме денес, а не тој Комптон кој што слушавме во текот на првиот час на оваа емисија, односно звукот на 50-тите кој што доаѓа од двајца феноменални тенор саксофонисти. Меѓутоа, во продолжение се правиме еден 30 годишен скок во музичката сцена и ќе слушнеме како Комптон звучи денес, односно до ден денес одекнуваат овие композиции кои се наоѓаат на албумот Straight Outta Compton од 1988 година на NWA, односно Niggas With Attitude, првиот нивен долгосвиречки албум издаден за Ruthless, односно за Priority, албум кој е синоним за генстер хип-хоп сцената од Западот, предводен од Eazy-E, Ice Cube, MC Ren, Arabian Prince, Dr. Dre, DJ Ella и The DOC, кој што гостува на една композиција со помош на семплување на ритм машината со кик драм, со фанки гитари, со приказ на случувањата пред се на Лос Анджелес, крајот на 80-тите, конкретно епицентарот Комптон. Ова е пред се населба во која што се претвара денес на начинот на кој што изгледа, преплавен албум со сексизам, расизам, антиполитички и антиполицијски стихови, потоа судир на банди, дилање дрога и убиства од драйв-бај. Така што цела демистификација на Комптон се прави благодарение на овој одличен албум на NWA и правиме еден скок во иднината за да погледнеме како денес изгледа Комптон наспроти судирот на зачетоците на доселувањето на афроамериканците во оваа населба. Така што продолжение слушаме Niggas With Attitude со композициите Straight Outta Compton, Fuck the Police, Parental Discretion is Advised и Compton in the House. Уживајте. Вие слушате Радио Канал 103, ова е 38-то издание на ТВ 103, кое што се наближува крајот на ова повратничко издание, во кое што ви говорам за ТВ серијата ДЕМ. Имено за крајот на емисијата, традиционално посветувам внимание на одредени спецификации кои што ги содржат квалитетите и недостатоците на сериите за кои што ви говорам. Имено ДЕМ има најава во првата епизода со изцртување на мапата на населбата и предсетител карта во секоја епизода. Не бара гледаме 7-часовен филм, што е прилично соодветно решение за оваа серија.
Режисерите на серијата се предводени од Нелсон Крег, кој што го снима пилотот и уште две епизоди, па ако најмиш режисер на American Horror Story и речет, на добар пат си да добиеш слична визуелна естетика како АХС, со оглед на тоа што и самиот е кинематографер. Потоа епизоди снимаат и Даниел Стем, кој што го знаеме како режисер на 20 екзорцизам и 13 Sins, и потоа Јаница Браво, режисерката на Зола, за која што ви говорев во за време на ТВ серијата Мис Америка, која што режира се на епизода на ова серија. Потоа Крег Вилиам Макнил, кој што ви говорев во епизодата посветена за Монстерленд, односно тоа има една епизода од таа одлична серија, и односно тоа е режисерот на The Boy и Лизи, кој што снима епизода и на Chilling Adventures of Sabrina, на Носферату и Channel Zero, кој ја снима епизодата со клетвата, односно Црнобелата, и секако финалето е загарантирано за големиот Ти Вест, односно режисерот на The House of the Devil, Cabin Fever 2, односно Spring Fever, The Innkeepers, The Sacrament, односно епизоди од Tales from the Loop, Chambers, The Exorcist, Outcast, Wayward Pines. Значи, од изборот можете да заклучите дека филмаджи ја работат серијата и потполно е задржан филмскиот јазик од инди хорор остварувањата кои што ги негуваат, така што не се најмени за джаве во оваа серија. Музиката на оваа серија е уште еден полн погодок со ангажирањето на еден од моите најомилени композитори на денешницата, Марк Корвен, да ја замрзне крвта во вашите вени со неговите авангардни композиции, во кои што виолините ќе ви ги сечат нервите, неочекуван има наплив на оркестар кој што ќе пробие во композициите, во кои има заедлив перкашен, еден авангарден варезе пристап има Корвен во овај скор, а дувачките инструменти во позадина секојаш ќе напреснуваат во делата на човекот кој што ги озвучи The Terror, In the Tall Grass, The Lighthouse и The Witch на големиот Роберт Егерс. Поглед на сценографијата, Том Хемок и Адам Дейвис одлично ги доловија домовите на бейби бумерите, кои нередко беа уништени од наплив на гнев од нивните собственици или пак од револтираните соседи кои што ги декорираат дворовите со разистичките навреди, ефективно доловени се 50-тите години, кај што се негира трулоста под совршените предградија. Во поглед на кинематографијата, Чеко Варезе, односно човекот кој што ја прави визурата за Chapter 2, Репликас, The 33, ТВ серијата The Strain, филмот The Prom и The Aura. Искористен е многу богат филмски јазик за кадрирањето во интериерите на домовите, излепени со тапети, и во екстериерите, во идиличното преодредено мало, некогаш се подпира на симетрија, некогаш користи зумови, трекинг кадри која треба да се тури шеќер во нечи резервуар, доли користи која се доближува до лик преку шарата на тапетите, стедикем најчесто се користи за состабилизирање на камерата, што ме многу ми се допаѓа, но има и кадрирање на ликови со негативен простор, асиметрично или употреба на тилтови, за да се посочи изотоперувањето на реалноста која што ја доживуваат. Дури има и една вестерн епизода која што е црно-бела. Поглед на монтажата, Дејвид Кашеваров работи најголем број на епизоди. Тој ги монтира, но ја препушта и палката на 6 други монтажери. Серијата има премногу ликови и треба да се балансираат овие животни приказни. Згоре на тоа има флешбек на враќање во сепијатон, што исто така мора да се избалансира, така што има многу линии за впрегнување и монтажерите верувам дека се напрегнале сите да ги приложат некаде подобро, некаде полошо поглед на костимографијата и шминката, наменети се да одговараат на 50-тите години. Наменати од век со тоа што се целинели на силни пастелни бои на доматинките и Карменот секако игра улога кај искушувањето на една од ќерките семејство Таймори. Поглед на надприродното го има во изобилие за разлика од другите серии за кои што ви говорам во ова емисија. Семејството е прогонето од демони од минатото, таткото од степ-танчарот на стопанто мимичарот, мајката од канджите на машките представленија, ќерката од баба Рога, а додека па помалата ќерка тоа, а повозрастната ќерка од соученичка која што не ни постои, така што тие создаваат халуцинации, проектираат
во физичка болка пред се за нагризување на разумот, односно демоните искушуваат со помош на јадеш и невоправливи слабости и бол. Поглед на хуморот и еротиката има понекое дофрлување и кај белците и кај црнците, но хуморот е незначителен, а еротиката е неприсутна, има наговестување на педофилија, но тоа е веќе друга проблематика. Поглед на ефектите исто така ги има во изобилие, од практични ефекти со кровопролевање и потреба на маска до визуелни ефекти со палење на глава или палење на обесеници во двор, појавување на бабароги, ослепени од вжештено жесло, убиено бебе во вреќе, значи има пресечен прст со помош на ножици и одвратни се специјалните ефекти. Дефинитивно и тука серијата излегува од рамките на останатите серии и се гледа дека добри познавачи на хорор жанрот ја имаат работено оваа серија, кои што имаат што да кажат со нивните ефекти. Флешбек има за случувањето од 40-тите во Северна Каролина во Сепија и уште еден од црво-црно-бел формат. Slow motion има за потенцирање на злото, сон има во кошмарите кои што мајката ги доживува преку флешбек секвенциите со кои што ја мачат, халуцинацијата е присутна и кај ќерките во училиште, кај таткото кој што е пратен на танчер од насекаде, не варе Боу Джанглс кој што игра Шими, и мајката во домот е прогонета од страна на демоните. Како што веќе ви напоменав, жанрот е хорор со правилна употреба на драматичните елементи, со нагласување на хорор тропите во оваа серија, како што треба да изгледа една серија. Поглед на стилизираниот јазик има сленг кај афроамериканците и препотентен англиски јазик кај белките. Поглед на недостатоците. Напоменав дека има преголем број на ликови со кои се расплинува приказната, некаде е еднострана виктимизацијата, но некаде умее да биде потполно репетитивна на постоечките ужаси кои што сме ги погледнале и не може да излезе од сенката на American Horror Story, кај што удобно е очигледно нова серија да престоира, да престојува, ја копира и прагматиката на Bly Manor со црно-белата предпоследна епизода, така што е добар пастиш, но не знам колку па содржи елементи на оригиналност во себе и колку ќе биде препознаена и за наредните сезони. Барем во тој свој рачен подпис кој што треба да го образува. Во поглед на континуитетот на епизодите е задржан со тоа што во некоја ќе добиете повеќе податливо минато, во друга поактуелна сегашност, нема празен одбарем не во толкава мера, има голем број на ликови се пополнува таа празнија. Предпоследната е, како што веќе ви напоменав, на лик Bly Manor, која што е периодична и црно-бела, одскокнува од главното действие, но се прави една аналогија во поглед на расизмот и од минатото до ден денес, очигледно болеста која што тешко се искоренува. Во поглед на градењето на ликовите, сите членови на семејството, како и Бети, се засебно обработени во епизодите, така што фокусот паѓа на нив, споредните ликови се само декор со понекоја незначителна реплика пред да се оцелат, нели, од самата населба. Во поглед на интертекстуалноста и адаптацијата, со оглед на тоа што, нели, е периодична серија, го опфаќа населувањето на афроамериканците во Комптон, ќе има и мали референци, се разбира, од добата, но сепак оригинално дело е во прашање. Во поглед на аналогиите, ако земете Stepford Wives, работени во манир на His House, низ призмата на Get Out и Us на Jordan Peele, мислам дека ќе дојдете до решавање на равенката и формулацијата на оваа серија, а слични на неа, преце аналогни на неа се од една страна Raising Dion the Chi како coming of age серија, потоа American Horror Story, нели, на потенцирав уште еднаш и на жанровски и на визуелно ниво, а секако тука не смее да се заборави Twilight Zone како Alpha и Omega на сите серии од научно-фантастичен жанр, и секако најактуелните Watchmen и Lovecraft Country, кои што иако земаат, поземуваат елементи од други жанрови, сепак едниот од стриповскиот, односно од суперхеројскиот свет, другиот од авантуристичкиот, односно H.P. Lovecraft светот, сепак ги разработуваат проблематиките на расизмот,
како главна тематска одредница, без разлика во кој, во која жанровска концепција и да се поставени, така што во овој случај во хорор рамки тоа го прави нивниот пандам Дем. Атмосферата е загадочна, гледливоста загарантирана, а убедителноста е на ниво. Поглед на епилогот забележуваме еден договор со дјаволот кој што се воспоставува, една надживеана клетва со прекршен ковенант и откажување од бебето, оживеаното бебе во самиот ковчег, односно надминување на траумата што ја подготвува фамилијата за борење со непријателите, меѓутоа кој што не се од демонско променијанција, туку се доаѓаат од реалноста, што е соодветно, значи една борба е извојувана на едно поле, меѓутоа им останува со таа од реалноста да се соочуваат, што и е една поголема проблематика со која што тие треба да се носат. Евалуацијата на мојата серија е 8 од 10, сметам дека е издржан квалитетот на визуелен план, исто така е доста добро разработена проблематиката и тематиката која што допира до социополитичката конотација и пред се до меѓучовечките односи кои што се воспоставени. Конфликтот е многу силен во оваа серија и одлични се напоменати и жанровските елементи во неа. Се разбира, подпис од мене ми е поголемиот проблем кој што го има, да беше поавтентична и повпечатлива, а не да се движеше повеќе истрасираниот пат, дефинитивно ќе беше поголема оценка да ќе видиме во наредната сезона, со оглед на тоа што ќе има продолжение. Меѓутоа, која ќе се одржи сосема поразлична приказна со други ликови и проблематики, затоа што нели станува збор за хорор антологија. Ако се покаже и таа дека е успешна, тогаш не гледам никаква причина да не биде продолжена соработката со Амазон. Тука ќе направиме, ќе го привршиме изданието на ТВ-103 со оглед на тоа што ќе слушнеме композиции кои што ги има создадено композиторот Марк Корвен, кои што се реминесцентни за ТВ-серијата Дем, за да ја доловиме на крај атмосферата која што преовладува во овие проколнати животи на ликовите кои што се заглавени во населбата каде што сакаат да го започнат животот, меѓутоа нивните непријатели не го дозволуваат тоа, заради тоа што се робови на нивните мали мозоци. Вие го слушавте 38-то издание на емисијата ТВ-103 со Златко Јелески, кај што детално ги анализиравме погодностите и недостатоците на првата сезона на ДЕМ. ТВ-103 е уникатен сигнал кој се појавува секој четврток на оваа фреквенција и во рок од 2 часа ви нуди длабински поглед во значењето на актуелните ТВ-серии. До редното издание, гледајте ТВ-серии и останете вклучени. Чао, чао!